Најпрво би сакал да посакам здравје и успешна 2010 година. Би сакал да се заблагодарам на сите присутни за ентузијазмот за кој го организиравме овој коктел и ова дружење. И би посакал наредната година СДСМ да го прослави со победнички коктел ова дружење. Би се заблагодарил и на сите присутни кои од разно-разни причини не дојдоа. Него да им покажеме и кажеме дека уште не прават посилни да истраиме во нашите идеи. Би сакал да ги поздравам нашите гости, односно следни гости, а посебна благодарност до потпретседателите на Социјалдемократскиот сојуз, што самото нивно присуство покажува дека СДСМ се отвора, СДСМ е со ново лице. Уште еднаш благодарност што го одвоија од своето драгоцено време да присуствуваат тука со нас. И на крај, да не должиме многу, среќна Нова година и успешна година. Фала. Тој рече гости, јас не се осеќам гости во Берово, повеќе домаќин се осеќам. Но доки не знам како ќе се осеќам. Но доки знам дека ќе се осеќам. Ништо, јас немам што да кажам повеќе, освен навистина среќна Нова година, многу здравје, среќа и јас уште еден збор кажам, тоа е храброст. Ќе ни треба храброст, сила, јас често викам да покажеме заби, се работи за тврд противник, 2010 ќе биде многу тешка година, многу успешна година за СДСМ и јас немам сомнеж, она што го кажа претседател Бранко Црвенковски, дека ќе биде година на СДСМ, да сте живи и здрави и да победиме. Може и Тони и Гордан се повеќе тука како дома, ама никој не може да ми ја земе љубовта и врската помеѓу мене и Беровчани. Почитувани пријатели, јас секој пат се осеќам овде како дома и секоја прилика сакам да ја искористам, кога имам можност да бидам заедно со вас, заедно да се бодриме, заедно да се посакаме, како денеска, и среќна да ни е оваа година, успешна, да даде Господ здравје многу, добра нафака, како што викат, момата е тргната на вода, ќе видиме дека ќе дојде со добри стомни, да на некаде на есен 2010 година, буквално на клоци да ја истераме оваа власт. Почитувани пријатели, драги другари и другарки, јас знам дека 2010 година ќе биде наша година, на Социјалдемократскиот сојуз. Мора да имаме трпение, но мора пред се и над се да си ја сработиме работата. Затоа, уште на самиот почеток на оваа година, преку ваквите дружби, насекаде да ја искористиме можноста да го споменеме тоа што значи наша иднина, да разговараме со луѓето, да си ја работиме работата истрајно до крајот, за да може и победата кога ќе дојде да биде заслужена. ВМРО-ДПМНЕ паѓа, сите анкети кажуваат дека паѓа, нашиот рејтинг пополека се крева и затоа со Господ напред, за нови победи, да сме живи и здрави, нека ни е среќна и успешна новата 2010. Почитувани гости, драги пријатели, основната организација на Социјалдемократскиот сојуз на Пехчево, во моментот олицетворена во мене, ви ја честита 2010 година со желба: тоа што не болеше, да не не боли. Тие што не не сакаа, да не сакаа. Тоа што го имаме, да го имаме повеќе од тоа што го немаме. И на крајот, тие што не водеа до сега, во иднина да ги водиме ние. Благодарам.